Министерството за внатрешни работи продолжува со активностите со засилените сообраќајни контроли како на територијата на Скопје, така и во другите градови од државата. Денеска сме во Кавадарци и во овие околу еден час колку што траја засилената акциска контрола, имаме над 80 санкции, највеќе за возење без возачка дозвола, возење на нерегистрирано возило, како и на други сообраќајни прекршоци. Во текот на овие месец дена колку што трајат овие засилени акциски контроли, на територијата на државата имаме над 16.000 санкции и можам да кажам дека овие засилени акциски контроли продолжуваат денеска, но и во текот на наредните денови на територијата на целата држава. Апелирам до граѓаните на Кавадарци, како и до сите граѓани на Република Северна Македонија, да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи, не за да ја избегнеме казната од полицијата, туку за да обезбедиме безбеден сообраќај на нашите улици и патишта. Текот на вчерашниот ден имавме приведувања на територијата на Кавадарци, приведени се осум лица во врска со нелегална трговија со дрога. Запленето е марихуана, хашиш и кокаин и во текот на денешниот ден овие лица се изнесуваат и пред судија на претходна постапка за, нели, соодветно да бидат санкционирани.